факта, аз можем да направим с той нарация да се превратам я. Може. Дека во животот никој не ми викал толку не, колку што ми вика Христијан. Не. Так, не. Тргај. Хо! Не може. Многу ја малтретирам. Постојано ја враќам. На кој јазик зборуваш? Румбата треба да е танц на љубовта. Меѓутоа, за мене се уште е не, Јелена, не, не чини, ало, ти слушаш музика? Не, не чини. Врати, врати уште еднаш и врати уште сто пати. Може го брзо? Ајде. До, овде, горе. Може и рамото да ми остане кај тебе. Ако напред точно со рака, ќе сгреши нога. Ако ги напред тие двете, го греши ританот. Само сгази на ова и тогаш на. Смени нога, ајде ја како смениш. Да, ако толку е смени нога. Добро. Темата нема да ви откривам која е, ќе видите, ќе слушнете самите. Се надевам дека ќе стигнеме до тоа да румбата на вистина биде танц на љубовта и Јасмин да се заљуби во Аладин. Не знам како, бидејќи Џафар е многу подобар фрајер. Како можеш да тргаш? Уште едно. Јелена Јованова и нејзиниот партнер Христијан Димитровски ќе танцуваат румба. I can open your eyes. Change.